На факултетот за администрација, менеджмент и информацијски системи за прв пат денеска се одржаа отворени денови за средношколците и нивните наставници со цел да ги презентираат наставните програми и кадарот кој ги спроведува. Од годинава факултетот побогат за уште една студиска програма. Нова програма која што ќе ја отпочнеме во ова академска година е студии по менеджмент на административно-оперативни работи. Значи, таа е програма, повеќе во областта на менеджментот и профилира кадри за финанси, за службите, административните служби, да речеме по финанси, маркетинг, производството, услужните дејности и така натаму. Факултетот има запишани 1068 студенти, од кои 700 во моментот, и студенти кои во 2002-та како интердисциплинарни студии запишале јавна администрација. Но интерес постои и допрво очекувам тој да расте, посебно со програмата за европски интеграција и менеджирање на европски проекти. Таа е на уникатна програма, таа не постои никаде во Македонија, значи ние сме лидер во Македонија, ние го водиме тој пат. Тие што луѓе ќе се запишат тука, млади луѓе ќе бидат, значи, со одредени вештини кои никој друг нема да ги има, тие вештини ќе може да ги користат во рамките на своето работење во рамките на Европска Македонија, во рамките на јавната администрација, бизнисот, невладиниот сектор и така натаму. Студентите на факултетот имаат можност да запишат втор циклус студии, а од годинава и трет, можност која е ретка во рамки на Универзитетот Свети Климент Охридски.